10 патнички возила целосно изгореа откако избил пожар во работилница за фарбање на автомобили во бугарскиот град Варна. Оштетени се и неколку околни згради, но за среќа повредени во инцидентот нема. Бугарската полиција информира дека сѐ уште не е познато дали се работи за случаен инцидент или пожарот сепак бил подметнат. Сигнал за силен пожар е испратен малку пред полноќ, а на терен да се справат со страшниот огнен пекол биле испратени неколку противпожарни екипи. Силните пукотници од работилницата и од возилата во пламен иницирале голем број на повици на бројот за итна помош 112. Одговорните регистрирале преку 70 повици за помош. Гаснењето на пожарот било исклучително тешко, зашто во работилницата имало голема количина на боја, но и друг исклучително запаллив материјал. Во оваа фаза од истрагата не може да се каже дали се работи за подметнат пожар или за техничка неисправност, коментираат од бугарската полиција за тамошните медиуми.